имаше сообщение од опозицијската партија дека министерот за надворешни работи не се обратил на македонски јазик во официјална посета на некој шпански премиер, да. Министер, не сум сега баш најсигурен. И истите тие медиуми кои што беа таму на пресконференцијата, кои што го следеа тој прес, на таа пресконференција, слушнале дека министерот се обрати прво на македонски, каде што и го каде што зборуваше на македонски, ја пренесува изјавата на ВМРО дека министерот не се обрати на македонски и треба да се извини. Но тука тоа е оно исто така, нели, надвор врне дошти, ти треба да врнеш дека врне место да отвориш прозора да видиш дали стварно врне. Да, ќе те прикинам. Тука се изгубија новинарите затоа што сметаат дека тој баланс и таа слобода е, ние сега пренесуваме соопштение на една партија, па соопштение на друга партија и сега завршува работата. Никој не преработува соопштение, сите соопштенија се шлапаат. Соопштенијата треба во принцип да ни служат како информација за што да прашаш, каква тема да напреш. Некако не, ние станавме медиумите, добро, ќе ги објавиме соопштенијата, макар и не печат на крешка и слично.